феноменален албум беше порачено. Усвари пред неа беше за Ристо, дуко да видам другарче се спремаш за дома или си овде. Аман, аман, оф, леле, што е врева, о село. Тука е, си ојде. Добро, го оборчиме, next time, нема гајде, тој е наш. Феноменално да видиме, а е Скопско, феноменално.